Македонија во рамките на училишен спорт е поделена на три региони: Источен, Западен и Скопски регион. Значи, победниците на овие три региони, заедно со Струмичка, значи, четири екипи во еден натпреварувачки ден ќе се натпреваруваат во четири натпревари. Значи, ќе има два полуфинални натпревари со жребка одредени. Учество на околу 600 натпреварувачи, службени учесници се 600. Со судии, делегати и граѓани натпреварувачи. Значи, имаме, ќе дојде и со атлетката ќе дојде и повеќе, ама за во Струмица, значи, ќе продефилираат околу 600 учесника заедно со нашите домашни. Бидејќи, еве да кажеме, пет спорта, машки и женски, тоа се 10 турнира. Фудбалот ќе се игра на теренот со вештачка трева, машките ќе играат на големиот терен со вештачка трева, а во петок на женските ќе играат на оној вториот терен со вештачка трева, што е поблиску до теренот, стадион, терен комплексот на Академија Пандев. А кошарката? Кошарката ќе биде и машки и женски во спортската сала на средното училиште Никола Карев. Така. Би таму располага и со соодветни и семафори и се. Ракометот ќе биде во спортската сала и машки и женски на средното земјоделско училиште Димитар Влахов. Добро. Футсалот, малиот фудбал, ќе биде во спортската сала на основното училиште Даме Груев во Куклиш, бидејќи располага и со електронски семафор, бидејќи футсалот се игра и на време. Така, така, значи, како што е кошарката, ракомет, така, за разлика од големиот фудбал. И останува И одбојката ќе биде во две сали. А женскиот турнир ќе биде во четврток во спортска сала, новата спортска сала на основното училиште Никола Вапцаров, а машкиот турнир ќе биде во спортската сала на основното училиште Видо Подгорец во Струмица.